Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството со седиште во Битола продолжува со редовни совети за земјоделците, кои во овој период од годината се посветени за заштита на овоштарството и други растителни производи. Советниците за растително производство велат дека и покрај неодамнешните неповолни временски услови, кои предизвикаа штети врз овошните култури, земјоделците мора да продолжат со заштита на насадите со цел растенијата да зајакнат и да се развиваат. Променливото време и дождовите зголемуваат инфекцијата на самите листови и да се продолжи со третирање со фунгициди, а исто така и со инсектициди. Со зголемување на температурите ќе се појави пајакот на јаболката, па и покрај тоа што нема род, со инсектициди мора да се третира за да се заштитат самите растенија, бидејќи знаеме тие се повеќегодишни растенија и мора да се запази родот што ќе биде и за во наредната година, кој што се формира во овој период, во овие наредни месеци. Советниците за растително производство во АПРЗ исто така ги советуваат земјоделците што повеќе да инсталираат системи капка по капка на насадите, со што ќе го избегнат прекумерното наводнување кое може да резултира со големи загуби на вода, а истите овозможуваат и културата постојано да има доволно вода за успешен раст и развој, односно високи приноси.